Почитуван јавен обвинител, ова мене ми звучеше како уште едно оние соопштенија без содржина, исто како што продуцираше обвинителството за целиот оној сторен криминал изминативе 3 години. Исто соопштение, истиов аргумент ќе го добиете доколку упатите јавно прашање и за оние пари кои што Ден Дончев видовме на очиглед на цела македонска јавност дека ги зема. Исто овие аргументи ќе ги добиете ако прашате до каде е случајот со сомневањата за Драги Рашковски, каде се парите од рекет, до каде е случајот со Курто Дудуш кога тепаше човек во својот градоначалнички кабинет, до каде е случајот со заменикот од Министерството за здравство кој што на очиглед на цела македонска јавност со видео беше фатен како зема поткуп, до каде е постапката и кај се парите од Евростандард, до каде е постапката за Лидија Димова, а верувам дека на крајот од денот исто ова образложение ќе го добиеме ако ве праша било од кој од нас до каде е постапката и истрагата за прислушувањето во јавното обвинителство, кое што беше еден од најголемите скандали кои што се случи во изминативе 30 години. Па, бидејќи никој не одговара за тие работи, тие истраги завршуваат во ќорсокак, слободно ќе може владата да препорача на институциите, на јавните претпријатија, на општините и да донесе таков заклучок да му донираат на Здружението Обнова на Глобал за да се реконструираат дуќаните од опожарениот објект трговски центар Глобал. Ја навистина немам ништо против да им се помогне на овие луѓе. Ама со кое право задолжувате државни институции со пари на граѓаните да помагаат на приватен објект? Еве, ќе ви поставам конкретно прашање за јавноста. Зошто не се повика сите државни институции да донираат, на пример, за училиштето Кирил Пејчиновиќ во Тетово? Еве, конкретно, јас сум од Ѓорче Петров, пред некое време изгоре фамилиарната куќа на семејството Наумовски. Зошто никој не повика овие институции да донираат за тие луѓе, ама за Глобал мора да се обезбедат средства? Додека во оваа држава не почнете да ги расветлувате овие работи, кои што ги интересираат сите граѓани на Република Македонија, институцијата во која што вие работите ќе биде со таков мизерен рейтинг како што може да се види во јавноста изминатиов период. Не сум задоволен, како што кажав, од одговорот и немам дополнителни прашања. Благодарам.